Осум досега неслушнати песни компонирани од легендарниот Тоше ќе бидат испејани од негови пријатели од целиот Балкан вечерва на концертот со Хуманост до светлината, посветен на Тоше. Стартува во 20 часот во салата Борис Трајковски. Средствата од концертот се за осветлување на манастирот Свети Преображение во Крушево. Катерина Групче има информацијата. Не знаевме дека Тоше знаел да компонира. Тоше бил многу талентиран композитор. Тоа е една од осумте песни кои Тоше ги компонирал с Кришум од светот. Пријателите на Тоше од целиот Балкан синоќа собрани на едно место. Вечерва на хуманитарниот концерт ќе ги пеат неговите композиции. Калиопи, Елена Ристевска, Борис Новковиќ, Тони Цетински, Јелена Томашевиќ, Нина Бадриќ, Бојан Маровиќ и Аки Рахимовски го сочинуваат албумот чиј наслов на македонски е «Се уште сонувам дека сме заедно», онака како што се вика песната која Тоше ја снимал летото 2007-та, а која синоќа за прв пат беше промовирана. Како ја снимив песната, јас бев болна неколку дена заради тоа што си мислев, Боже мој драги, што ли се ќе беше додека сега беше тука меѓу нас и што уште тој ќе ни даде шубаво. Кога Елена го прочитала текстот на песната и надошле солузи, вели се пронашла себе си во него. А можевме повеќе да имаме сега, до среќата ко сони бега. Суетата на уметниците е доста позната, но кога станува збор за Тоше, сите капа му симнуваат. Елена признава дека нема уште еден таков пејач како Тоше. Ова CD доказ дека треба неговата музика, оние што тие, тој ги испеа песни, треба да живеат во нас уште многу долги години, бидејќи ќе си признаеме сите и веќе си признавме дека единствен. Борис Новковиќ вели учеството во овој албум е едно од најзначајните работи во неговата досегашна кариера. Тешко е да се опишат чувствата. Чест ми е што сум дел од овој проект. Тоше беше талентиран, но пред се беше човек. Се уште сонувам дека сме заедно е албум во кој поголем дел се странски изведувачи, но текстописецот Неделковски вели тоа не треба никого да го навреди. Тоа е само доказ дека Тоше имал многу пријатели и дека оставил трага на целиот Балкан. Има Тоше Проевски оставена за себе повеќе композиции и се надевам дека ако има во иднина уште некој сличен албум со негови композиции, дека ќе се најде место и за уште некој македонски изведувач. Покрај неговиот албум, синоќа беа промовирани видеоспотовите на неколкуте песни од англискиот албум. Поречи си 2,5 години од неговото трагично заминување, делото и хуманоста на Тоше се посилно горат во срцата на македонскиот, балканскиот народ. Да ми изгаснат очиве, ако врз тебе се послани, тој ќе бе.